Епа колеги, од денеска сме слободни. Значи, више од понеделник не идеме на работа, одморот ни е до 15 август. Здравија Боже, тука се гледаме на 15 август. Ви посакувам убав одмор, да отидете по грчки, по мрчки, да се избањете, да поцрните, особено ти колешке. Мало колеги, и здравија Боже, се гледаме во школа на 15. Има ли некој проблем пред да се разделиме? Проблеми нема, се е поноти у нашето образование. Нормально. Проблема има да нема, колега. Така е, колешке. Колега, носиш маска, уште не си вакциниран. Не сум директор, ама ќе се вакцинирам. Има време. Оде антиваксин директор. Немај да ми правиш проблеми, од 1 септември почнуваме со физичко присуство. Значи ќе се бунат и деца и родители. Немај, оди вакцинирај се. Добро, ќе видам, ајде. Абе што ќе видиш? Што има да видиш? Иди вакцинирај се и готово крај, како за сите, така и за тебе. Ако почнеме после 5 години да кукурикаме и ти ги кукуригаш и готово што за сега. Така е, така е. Ќе видам, ќе видам. Што се плашиш толку? Значи бидејќи нема други проблеми, тогаш ми посакам убав одмор и се гледам. Не, јас сакам малку да поразговараме за овој ученикот Андреј Ивановски. Ама, тој Андреј. Што ама? Абе, не го чепка, Андреј. Што му фали на Андреј? Осмо одделение ќе заврши, не знае да чита, не знае да раскажу. На пола предавања го нема да се пушти, цела година го бара. Че, колешке, немој да ситничариш, дете го има се само 13 години, па ќе научи да чита и да пишува, има време. Кога ќе научи, ја да ви кажам, го викнав татко му, се ќе му кажам на татко. Се ќе му кажам. Ти знаеш ли кој е татко му? Абе, што правиш такви работи? Да? Господин Јовановски, добар ден! Добар ден! Како сте? Како сте? Ова е таткото на Андреј. Шо е работа? Шо ме викате на ваша штина? Шо? Проблем има некој? Не, нема никаков проблем. Поведате, седете, сокче, може сокче. Ма какво сокче? Седи си таму, нечу сокче. Вистина ме, сега да имам во кабинет. Абе, седи тука, не дојдов со вас да разговарам, дојдов со... Ти си класната на Андреј? Да. Е, дојдов со ова кокошкава да зборам. Шо е проблем, бе? Па, ваш Андреј уште не знае да чит. Ма немој, ти ќе ми разкажеш за мој Андреј. Абе, детето се знае, бе. До година здравје Боже, у Корчагин ќе го упишам, па после министр ќе биде така, директоре? Така е, господин. Така е, ќе биде министр сигурно, ваш Андреј. Јас сум го слушала како чита, супер си чита дете. Андреј е супер ученич. Ти знаеш, не знаеш кој сум ја, така? Абе, вака да направам ќе те снимам, бе, ти веќе. Нема веќе донации за школа, бе. Со кариерата тоа знаеш што ќе се деси, така и да не редам понатаму, така ли е? Така е, така е. Значи, опростете и на глупост, млада е колешка, Андреј е супер. Јас ќе го земам кај мене и ќе го направам председател на клас, не знаеш си ќе... Браво, значи председник на клас... Леле, колеги, па вие не знаете што зборуват? Срам да ви е на сит! Е, срам да си! Ајде, излези, излези! Не може така да разговараш со нас? Ако така! Андреј, не да чита. Значи, договорено се, така? Да, да, и друг пут, немај да се ме викале на жештини за глупост. Извинете. Ајде, ајде, штедно. Извинете, штедно. Да ја казните колешкава, директор. Дефинитивно треба да се казне. Не може ваку. И ајде да си одиме, Миша, ајде, доста. Ајде, доста, ајде. Пријатно. Пријатно. И ќе ја казнам. Не знел да чита Андреј. Па добро, детето малку спора чита, не сваќа, ама што има врска тоа? Абе, ја ви гарантирам, Андреј, еден ден ќе ни стане министер за образование. Ви гарантирам тоа. Хајде, затвори врата, чао!